Здраво, се вклучувам повторно зборувам за актуелна спортска тема. Овој пат во тек е рагби СВНС турнир во Соединетите Американски држави, каде покрај домаќини учествуваат и Канада, Бразил, Аргентина, Португалија, Шпанија, Италија, Франција, Германија, Обединетото кралство, Република Српска, Република Јужна Африка, Кенија, Австралија, Нов Зеланд и Фиџи. Се игра у систем групи па елиминации. Пренос има од телевизии само од овие држави, ретко уште во некои телевизии од други држави. Штета што ние абар немаме да имаме во рагби репрезентација. А јас уште во почетокот кога зборував за рагби кажав дека треба да се инвестира во секој еден спорт, па и во рагби. Се ние макар да учествуваме во вакви турнири, да бидеме домаќини на вакви турнири, да имаме пренос на наши телевизии на наш јазик, да имаме дома првенство и куп, да имаме играчи кои ќе играат кај нас дома првенството и купот интернационалци кои ќе играат во странство, интернационалци од странство кои ќе играат кај нас. И не само да играме, туку и да учествуваме. Расте бројот на држави во светот кои инвестираат во спортот, па и во рагбито, а воедно вршат и преноси на надпревари од рагби. Кога сме кај рагбито, со право тимови и надпреварувачи од НФЛ лигата не откинува така наречена администрација во Соединетите Американски држави. И тоа не знам дали порано се случило, но во секој случај ние треба да се фокусираме кај нас и да инвестираме во спортот. Во спортот знаме дека имало и изненадувања и останува да видиме на кој начин ќе заврши овој турнир, а до тогаш поздрав!